squadra. Втората песна исто го поздравувам Стрико Мисанде. Насред цело тапа чука. Ајде, рум дум дум. Благодарам, благодарам, благодарам. Кафу ми драга и сет и специ. Ја со ритамот се извинувам, многу слабо стоја и потресена сум од пичото. Целата сум потресена. Ај. Thank you very much. Благодарам. Да ви речам дека пред малку сум многу одушевен од настапувачите, па јас се придружив. Е сега често се пее она песната што мислеше, нели? Па да ви кажам, во последно време сите професионални пејачи кај што се наоѓаат, нели, на свадби, кафани и така натаму, мора да ја пеат, кој ќе му залепи. Мора да ја пее, например, еве, без музика, како би изгледало, например... Ги поздравувам сите гледачи и сите слушачи моментално со една убава песна Зајко Кокорајко. Ајде маестро да видиме, ставај сингл плоча. Опа, ајде публика. Опа. Like
ко-ко-ко, Райко, сина тресол гачи, упърчил му стачи, упърчил, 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 упърчил. Абе, що правите со плоча, фърли я таму? Фърли та стара плоча, дай. Ова стара сингл плоча, застана на она избори, никако да тргне. Дай повторно дискета стави, ајде име, 3-4, да видам. Е, ето. Сторил ми е зајко, зајко да се жени, зајко како Райко, сина тресол гаќи, упрчил му стачи, нагрнал джамадан, капа пистулија, море, аха. Што мисли ти, ебе, а? Личи за младо женја, оха! Солунско поле, там си среднал до два-три ловджии. Емо ниси носа, пушки сачмај ли, хртијем за гари. Па ми летнал зајко, зајко да ми бега. Си истинал гаќи, размрсил му стачи. Викнал се, провикнал. Е, пукнете, де? Не су младо женја. Дали можеме да почнеме сега? Мобилните, ако може, ставете ги внатре. Колега, ти го вадиш, така? Реков внатре. Сите внатре, да. И ти исто за тебе. Амди Байрам? Побели, кажи, ама на брзина. Видете, ние како братеници би сакал уште еднаш да кажам дека не се служуваме во тоа, ни не сме коњи, ако сме братеници, значи за да прашањето. Затоа да се решат прашањето како такви, ние не можеме секогаш да дискутираме исто па исто. Значи не само како братеници, туку сите ние треба да бидеме тие што треба да бидеме во клубите. Еве јас пред малку ќе ви кажам, ќе бидам кадам, седи, добро бе колега, ти вака ми прашија, ти права вака, да знаеш. Благодарам. Почитувани пријатели, вие кои сте оде и вие покрај екраните, да ви речам, имам желба да го представам нашиот познат интерпретатор, кој не е меѓу нас, меѓутоа ќе остане засекогаш меѓу нас со неговите песни што ги донесе. Денеска се чувме со неговата ќерка, ево моментот Нена ја поздравувам, фамилијата на Јонче Христовски, и се договориме после... Четириесетте дена, откако Јонче си замина, не е меѓу нас веќе. Јас би сакал вечера да ве подсетам сите и сите ние да се посетиме цела Македонија, како Јонче Христовски баш на ово место учествуваше многу пати. Дали спортист на годината, дали кај Драган на вашите 5 минути, така, дали турнеите што сме ги имале заедно со него, па еве сите заедно да се посетиме на Јонче Христовски со песната «Ако умрам ил загинам». Посебен уште еден поздрав до фамилијата на Јонче Христовски. Ода! Ајде! Ајде! Е! Ајде! Ако умрам и загинам, немој да ме жалите. Напијте се рујно вино, скршете ги чашите. Оба! Верни другари, песта запејте, мене спомнете. Оба! Верни другари, песта запејте, мене спомнете. Оба! Абре Македонио, цел живот за тебе пееме. Ова е наша земја и никому не ја даваме. Оба! О! Уште еднаш. Ако умрам или загинам, немој да...
Жалите, напите се, руйно вино, скршете ги чашите. Оба! Бедни другари, песта запейте, мене спомнете. Би сакала и аз да ве поздравам, вашата Васка Илиева. Многу пати сум испеала, многу песни во животот. Вечерва посебно ми е драго. Сите сте весели и јас сум весела. Да ви кажам, дека сега ќе испеме исто така весела една песна. Што си ми сине весело, што си ми се денес напило? Ајде да видиме, ајде! Што си ми сине денес весело, што си се толку напило? Дали од мерак, сине мој, или од челба за мерак? Од мерак, мајко, од мерак, мерак си прлил по неја. Мерак си прлил, сине, по неја, земја, сине, за жена. Си ми сине денес блесаво, што си се толку зашеметило? Дали од мерак, сине мој, или од желба за неа? Од мерак, мајко, од мерак, мерак си плил по неа. Мерак си плил, сине, по неа, земја, сине, за жена. Мамо на постанот, чера појдо мила мамо на постанот, либето ме фати мамо за пустанот, либето ме фати мамо за пустанот. Тој држ, јас држ, тој трга, јас тргам, тој трга, јас тргам, тој не тамо јаснам. Сески на пустано, но сески на пустано, пусто то ми лудо нано, мино не остана. Сески на пустано, но сески на пустано, пусто то ми лудо нано, мино не остана. Thank you very much. Thank you, thank you. Тенко е, ама ти издржиме. Добро, цело време, ја се извинувам малку, само да им кажеме дека цело време пееме, нели, исклучиво фолклорно народно. Па ние можеме и диско да пееме, ама не сакам. Може да пробаме диско? А? Една строфа од диско. Ајде да видиме. Тајра ти де тен да ти де Гинем, гинем, да ти скинем, халину што шушти, ако нека гинем, погинуть у мушки. Гинем, гинем, да ти скинем, халину што шушти, ако нека гинем, погинуть у мушки. Гинем, гинем, да ти скинем, халину што шушти, ако нека гинем, погинуть у мушки. Гинем, гинем, да ти скинем, халину што шушти, ако нека гинем, погинуть у мушки. Браво, Ранко, браво! Ало, дали е тоа 1 плюс 2 или 2 плюс 1? 1 плюс 2, повелете. Трајанка е тука. Повелете, господи Трајанка. Леле, Драгане, кој ќе те видам да ти кажам жива вода се правам. Немам коментар, господи. Е, слушай сега, како да дојдеме ние во емисијата таму, дали мора со маш или може со друг маш? Како сакате вие? Е, па ние три сме тука, со троица би дошли. Наши ви ги отпушти од работа, ни сок нема да се напиеме таму. Со спонзори? Да, со спонзори да дојдеме и дали треба да се облечиме некако? Па, господи, како мислите така? Мора да се облечите, нели? Е, добро, ајде, мини, со мини тие што ќе бидат три твои се, да знаеш. Ајде, пријатно. Добро, пријатно. Ало,
Дали сум ја уклучен сега? Повелете, кој се јавува? Синус имам, маме, тој има усред жега ме нападна. Синус си? Да. Ага. Абе, зошо? Не е на Сабајлеве ова емисија. Па како господин на Сабајлеве? Е, 10 сата е некаде. На вечер ќе почнеме да гледаме, ама заспијаме, бе. Е, па сега што да правиме? И уше нешто за емисијата. Повелете? Водата ни исклучија денес, бе. Не плати ледену сграда. Ама господине, молам, ова не е емисија за водата. Чекај, чекај, знаеш како те псујам и тебе и вода, заедно е тоа. А што имам јас со водата, господине? Е, па да имаш вода, немаш да те псујам, а вака те гледам, те псујам и за водата. А еден не платил, бе, само, можно ли е тоа? Ама господине, ова е музичка емисија. Е, еден и тоа вела дека ја не сум, може да не сум, од кај да знам, може јас сум, али важно е, не треба вода да се исклучува. Ајд, пријатно. Пријатно, господине, пријатно. Ало, овде е Стојановски потпредседателот. А, господине потпредседателе, како сте, добро вечер? Па добро, е, знаеш, многу работа. Од Куманово ли? Да, од Куманово ве гледаме. Да ви кажам, многу работа имаме на таму наму, па рековме и да погледаме малку. Ако, баш ми е драго. Имам друштво тука, собрани сме, сакаме да се развеселиме, ако може, Лидија дешо да ни испее пожелба една песна. Која песна, например? Па, знаете вие која, некоја тамо, една убава песна од Незе, сакам, чекай како се викаше, бре, мајка, та сега. Од фестивали е таа песна. Ама има многу фестивали, господин. Абе, вие треба да знаете зошто се платени таму? Ама, сега... Абе, по 250 платјаме месечно за телевизија, не знаете која песна да ми исполни. Ај, пријатно тогаш. Пријатно, господин. Ало, овде Греко Селјакис... се јавуваме сега од рафинерија. Повелете. Да ви кажам, ако не ми исполнакис желбакис од утре, бензит на качакис за 25 постакис. Ама немојте се. Еве ке ми исполниме некоја желба. Ако исполнакис желбакис, ќе ти ја купи емисакис. А ја мислијата сакате да ја купите? Да, ама после нема како ти се какиш кој гостаки, ја гостаки. Добро, господине. А ти испокаки од макаки. Ај, пријатно. Ама ова, не, ајде. Ало, това 2 плюс 1 е? Не, 1 плюс 2. Ами, од Тюстендил, Иванка бе. Добро вечер, господја Иванка. Многу хубава емисија, да ти кажам каде е Пламенка, бе. Мерси, а Пламенка е во друга емисија, не е во ова. Ами знаеш, че многу грешки имаш, че Пламенка не е в емисија, бе. Абе, България живееше за Пламенка, бе. Ами сега, господине... Абе, хубава женичка, вие не за нея признавате и ние не може вас да ве признаеме тогава. Добро, дали разбирате што зборуваме? Знаете што емисијата ја гледаме, обаче не ја слушам за това, защото не разбира, няма превод, бе. Много тежък език, не може да го разбериме. Па сега што да правиме? Дойдете да ми изпълните една желбичка, може ли? Коя? Кацнал бърмбър на трънка. Не аз знам. Ако не аз знае, певицата ще изпълните тогава от небето ясно падна куче бясно. Айде, довиждане. Довиждане. Дали имаме друг гледач на линија, може би? Ало, овде Жегеа Меди. Од каде сте вие, господине? Јас не важно од кај сум до сега да ти кажам, дека ова што се случува нема везе со овој живот. А зошто мислите така? Село горе баба се чеша. Не се чеша, се чешла. Пейте, а народ овде гладува да ви кажам. Тоа е по еден, по два. Лоша концепција на емисија. Треба еден песна, па еден проблем. Па не е ова, па еден песна, емисија. Па проблем. Например, една забавна мелодија, па проблем универзитет. Па еден песна, па проблем Битола. Па уште еден песна, па проблем други проблем. И на крај да кажем за овие јавна куќа, ваша телевизија. Зашто да затвори јавна куќа? Рекламираш Виагра, јавни куќа затвори. Тоа не иде едно со друго. Благодарам. Пријатно. Ало, ало. Ало, еден пензионер тука, бе. Како се викате? Е, сега одма како се викаме, бе. Абе, сакам да кажам дека постари песни, ако може, повеќе, бе. Па, еве, сега имаше една постара песна. Абе, оние Димчо се качил таму, вамо, тие песни, ако може, и друго да ви кажам. Да.
контейнерите кај нас на Сабајле се пребатени. Ама, господине, какви контейнери? Чекај, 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 ја се докопав сега, ќе кажам. Ние три фамилии се снабдуваме од контейнери, а некој ги превартел од Сабајле. Некој вели дека ти си ги превартел. Дали е ти или овие од оркестарот сега да признаете, кој ги преварте? Ама господине, дали може некоја желба, оставите ли контейнерите? Е, чекај, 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 јас да те прашам. Ти многу се правиш важен. Сакаш јас сега нешто да те прашам? Кажете. Жена ти има жица од Прилеп? Има. Е, така. Зошто прилепчени, кога сеат во ред за карти, викат, во, че ти го ачам, бен, бен, се кажа, зошто? Не знам. Си ги газат опашките, ај, пријатно. Пријатно, пријатно.